Јас верувам дека конечно во Македонија се враќа правната изгубена држава, дека мојата позиција и моите тврдења низ годините наназад биле вистинити. Верувам во судот, верувам дека конечно за сите оние кои беа неправедно обвинети, неправедно осудени, ќе се обноват постапките и вистината конечно ќе победи. Па да, сега е променета ситуацијата. Моите прогонители сега се прогонувани од обвинителството за делата за кои се надевам и за кои сум сигурен дека ги починиле. Сигурно дека е ситуацијата променета, но е многу тешка, многу емотивна, бидејќи се враќаат спомени од едно тешко македонско време, од времето на заробената македонска држава, на тортурата која се вршеше на сите оние кои поинаку мислеа од еден човек во државата.